Во овој момент не можеме да ја исклучиме можноста од евентуални идни провокации на политички субјекти со анахрони погледи, како и непринципиелни и во суштина неевропски барања што ќе задираат во нашите идентитетски одредници. Но во Европа треба да му биде секому јасно дека партнери за таков дијалог овде нема да најдат. Јас бев дел од преговорите со Република Бугарија. Тие преговори, за мене и за граѓаните на оваа држава, предизвикуваа чувство, јас го имав тоа чувство, и го делам чувството на граѓаните. Како некој со нож да ви го сече стомакот. Но на крајот на денот треба да донесете одлука. Треба да донесете одлука дали државата ќе оди во Европската Унија, таму каде што има економски напредок, таму каде што има социјална правда и таму каде што има владеење на демократијата. Или ќе седите дома, сами, изолирани, раскарани со сите.